Имавме куса средба со претседателот на владата, господинот Зоран Заев. Куса беше затоа што немаше тема, она што целокупната тема беше исцрпена во текот на вчерашниот и денешниот ден. Ја немав што да додадам од она што веќе го кажав во текот на оние две пресконференции кои што ги одржав во текот на вчерашниот ден, но и во текот на денешниот ден, така што немаше некои нови моменти кои што можевме еден на друг да си ги кажеме. Освен тоа да повториме дека ова е за мене капитулација, договор за капитулација на Република Македонија. Тој договор сега ни е предаден на нас, односно на ВМРО-ДПМНЕ. Од страна на претседателот на владата добив информација дека во текот на утрешниот ден договорот ќе помине на владина седница и ќе биде декласифициран, така што најверојатно веќе од утрешниот ден и јавноста ќе ги знае деталите и спецификите на истиот. Ние допрва ќе го разгледуваме, така што ќе го коментираме во текот на деновите кои што доаѓаат за сите оние детали кои што јавноста или не ги знае или недоволно и беа презентирани во изминативе два дена. Меѓутоа, вие побаравте средба, нешто подетално? Јас побарав средба за да го добијам договорот, затоа ја побарав средбата, договорот го добив, откако ќе го анализираме внатрепартиски, ќе повикаме и, нели, консултација со сите партиски комисии, со сите партиски органи, како што се извршниот комитет, пратеничката група, централниот комитет, во наредните денови откако истиот ќе биде декласифициран, ќе биде познат и на јавноста, ќе повикаме исто така консултации со другата јавност, како што е Македонската православна црква, како што е Исламската верска заедница, како што е Македонската академија на науките, која што за жал со овој договор веќе нема да биде такво, со тоа име, можеби ќе биде со некое друго име. Ќе повикаме на консултација со други групи, други општествени групи во Република Македонија, така што би сакале еден поширок дијапазон на мислење да собереме во периодот кој што следува по истото. Ќе има ли време за тоа, имајќи предвид дека се најавува договорот следната недела да биде во собрание? Ќе има ли воопшто време за некаква таква поширока дебата? Се извинувам, како? Ќе има ли време воопшто за некаква таква поширока дебата? Токму одговорот на ова прашање се содржи во самото ваше прашање. Некој не доведе во една ваква незавидна ситуација Република Македонија, граѓаните на Република Македонија и сите општествени групи во Република Македонија, си го приватизираше и монополизираше целокупниот овој процес, не стави сега пред сушен чин да коментираме капитулација. Но ние рековме денеска на денешната пресконференција дека ќе ги искористиме сите демократски и законски средства кои што ни стојат на располагање да му прекусиме ништо. Се сретнавте со претседателот Иванов? Па да, претседателот Иванов генерално му ги повторивме нашите позиции, моите позиции, позициите на ВМРО-ДПМНЕ. Претседателот ме информираше и ме охрабри дека во текот на денешниот ден ќе има исто така обраќање кон јавноста, така за деталите ќе можете него директно за време на тоа обраќање да го прашате. Оставате ли простор да се промени вашето мислење, бидејќи рековте не сте го разгледале договорот? Врз основа на оние детали кои што ги дознавме од медиумите, не само што нема простор да се промени моето мислење, него напротив, мислењето мое, но и на партиските органи е се поцврсто.